Изминативе два дена беа резервирани за реализација на последните крводарителски акции во Делчево и Македонска Каменица за оваа календарска година. Во организација на Општинскиот Црвен крст од Делчево, установа која го покрива и рударскиот град од Крајниот исток, заедно со Републичкиот институт за трансфузиона медицина. Од Делчевскиот Црвен крст добивме информација дека на територија на општина Делчево се собираат околу 50 крвни единици, а во Македонска Каменица нешто повеќе од 25. Генерално, тие се задоволни од донираните кесиња со крв, како и што им е предвидено во планот. Каде што уште од раноутринските часови нашите херои, нашите дарители не чека уште да ја даруваат својата скапоцена течност, крвта, кои одлучија да помогнат на ова тешко време, на време на пандемија, да одлучуваат да помогнат на тие што веќе чекаат за крв, на нашите пациенти. Од крводарителската акција како институт премногу сме задоволни од нашите херои. Нормално, во ова време пандемија, бројката на крводарители е намалена, но не толку на тоа ниво што да би влијало на резервите на нашата крв. Сите што веќе имаат прележено коронавирус или COVID-19, ќе треба да ги запазиме некои протоколи, некои мерки пред дарување на ковалесцентна плазма. Тоа е тие мерки, значи, сите тие луѓе кои веќе имаат прележена COVID-19, интересот е премногу, се пријавуваат во нашиот портал и ние им се јавуваме на сите тие што веќе покажуваат интерес и потоа го продолжуваме според протоколот како што би требало. До сега има преку 100 ковалесцентни плазми, преку 100 дарувања на ковалесцентна плазма. Се надевам дека и тие што веќе имаат прележено, што немаат одлучено да даруваат ковалесцентна плазма, би пратил апел на сите да доаѓаат да даруваат, да му помогнеме на тие што се во тешка состојба. Оваа 2020 година е малку поразлична со оглед на ситуацијата со коронавирусот. Намалени се крводарителските акции во општините Делчево и Македонска Каменица. Оваа е шеста и последна за годината што изминува, речиси половина од предвидениот план за крводарителски акции.